Православните верници денеска го одбележуваат денот посветен на Свети Фанури, во чија чест храмовите беа преполни со погачи наменити за најмладите. Овде кај нас во Штип, а и во Битолско-Ресенскиот регион, има една традиција Свети Фанури да го имаме земено за заштитник на нашите ученици, на нашите млади деца. И ете сами гледате дека сите оние пред училиште и после училиште деца доваѓаат да се помолат на Свети Фанури, бидејќи и почеток на школската година, да ги закрилува, запазува, да се моли на Бога за нив, бидејќи тој бил доста млад кога погинал маченички. Денеска се доваѓа на црква за учениците, а донесува се бела погача за да децата имат светла иднина. За многу години празникот Свети Фанури спомнија Господи грешната мајка на Свети Фанури и нас грешните да ни помогне. Овој ново величествен празник